со доделување на нововостановените награди Антологија на болката и напише љубов во 140 карактери за корисниците на Твитер. Синоќа во Велес свечено беа отворени 52-те Рацинови средби. Рамадан Рамадани, според жири комисијата, ја поставил најдобрата љубовна порака на Твитер. Наградата Антологија на болката пак, која се доделува за најдобра дебитантска необјавена поетска збирка љубовна поезија од современ автор и припадна на Сузана Мицева за нејзиното дело «Мостот на копнежите». Наградата ја чувствувам и како победа на својата внатрешна плашливост и како победа на поетот над жената, која што се плашеше може би од тоа нејзините лирски треперење да излезат во стварноста. Во рамки на манифестацијата беше поставена изложбата на дела од одржаните грнчарски средби 2015-та. Оваа манифестација повеќе од половина век е синоним за културното живење на градот, рече во своето обраќање директорот на Рациновите средби Васил Зафирчев. Годинава со програмските активности кои што нашето здружение ги понуди во програмата, се обидовме оваа манифестација да ја отвориме кон поширокиот аудиториум и да ја свртиме кон повеќе целни групи, а најмногу кон немладите генерации кои треба да го продолжат чествувањето на ликот, името и творештвото на нашиот сограѓанин Коста Солев Раци. Свеченото затворање на 52-те Рацинови средби е вечерва на спомен Костурницата, кога ќе бидат доделени Рациновото и почесното Рациново признание за 2015 година на Димитрије Дурацовски и Олга Панкина.